Со шатори пред Министерството за образование и наука, средношколците од денеска го почнуваат кампувањето кој го најавија уште од предходната недела. И покрај средбата со министерот Адеми, заменик министерот Ристовски и вице-премиерот Пешевски, тие денеска не постигнаа договор. Велат ке бидат 24 часа присутни секој ден, се додека ресорното министерство не ги прифати барањата за кои денеска веќе разговарале. Веќе отпочнавме со местење на шаторите за кампување, правиме целосна подготовка за кампувањето. Овдека сме присутни 24 часа. Преговорите се во тек, ние баравме средбата да ставаме во мерување, се зависимо од средбата. Од средбата ништо не се постига, преговорите се во тек. Од утре најверојатно ќе продолжиме со средбата и од тогаш ќе се знаат подоцнесните действувања на средшколскиот тренд. Од Министерството за образование и наука пак денеска информира дека ги сослушале барањата на средношколците, а преговорите ќе продолжат и во престојните денови. Апелираат родителите да ги повлечат своите деца и да се вратат во училишните клупи. Би сакал да ги повикам учениците да се вратат на настава, родителите исто така да работат со нивните деца, тие да се вратат во настава, затоа што местото на учениците е во училишните клупи. Не е доволно да се собират 20 деца и да се декларират како некаква организација која никаде не е лоцирана, нема своје седиште, нема свој официјален представник. Денеска ги примаме затоа што се одлучија да штрајкуваат со шатори пред Министерството. Се доведуваат самите себе во небезбедна ситуација. На што ќе личи тоа да тие цела ноќ седат тука? Дел од средношколците велат дека ја имаат поддршката од нивните родители, тврдат дека притисоците нема да ги запрат, а бојкотот на наставата ќе продолжи и натаму. Стравот е присутен кај сите матуранти, меѓутоа ние сметаме, односно размислуваме дека ова е можеби вредно, бидејќи ние се бориме за нешто поголемо и сакаме да останеме цврсто на ставот дека ќе продолжиме со ова што го правиме, без разлика на сите притисоци и заканите дека ние нема да полагаме матура. Ние сме полнолетни, ние доволно сме одговорни за нашите постапки, исто така имаме доволно поддршка од родителите, бидејќи ја сваќаат нашата кауза и нашата борба, бидејќи ја го гледам тоа, а мислам дека и родителите го гледаат на пообемен начин. Не е моаветот ние само да го смениме образованието, туку ние да добиеме целосно право на глас, за ние да може да раководиме со нашиот живот, а не тоа да го ставаме на некој друг да регулира. Според статистиката на пленумот, над 18.000 средношколци досега ја бойкотираат наставата широм земјава. Нивните барања се враќање на стариот концепт на полагање на државна матура, законот за екстерно тестирање да биде ставен во мирување и електронското полагање на државна матура да се укине.